СДСМ и БС и официјално на првата македонска албанска заедничка пресконференција ја информира јавноста дека се прават изборните листи и веќе се разгледуваат потесниот круг на кандидати кои ќе се најдат на нив, но ги гарантираат местата на останатите коалициски партнери. Двајцата генерални секретари на партиите Љупчо Николовски и Ријанит Ходжа посочија дека со заеднички сили ќе се обидат да го обезбедат потребниот легитимитет на гласачите македонци и албанци, но и претендираат најмногу гласови како што велат да освојат во шестата изборна единица. Ќе имаме сосема отворени листи кои што ќе видат една слика за целокупното наше општество. СДСМ има и свои кандидати кои што се албанци, ќе бидат застапени сите етнички заедници. Паралелно ги завршуваме разговорите со сите други останати коалициони партнери. Може да најам денеска дека ова ќе биде најголемата победничка предизборна коалиција. Точно е дека ова победничка коалиција ќе направи огромни реформи таму кај што е најболно и каде што режимот успеа и како опозиција да задржи позиција, тоа е судството, правосудството, и нормално дека во тој контекст реално дека ние заеднички се залагаме да направиме реформи, и ако тој некој го кажува за редефинирање, точно, режимот мора да се редефинира само со реформи, тоа ќе го направиме заеднички. Иако вчера од Бихачка посочија дека оставаат отворена врата и затачи во оваа коалиција, сепак ставот на ДПА е дека засега не се гледаат во предизборна коалиција со македонски партии, а му порачаа и на СДСМ дека, како што велат, поради слабиот рейтинг во јавноста се обидува да коалицира со БЕСА. Од ВМРО ДПМН пак велат, независно од тоа што ќе понуди оваа коалиција, убедени се дека тие ќе ја однеле победата на изборите. Јавноста пак, како што информира, за нивните изборни листи ќе дознае во вторник на централен. Зоран Заев е во очај. Зоран Заев е еден истрошен политичар. Свесен е дека рейтингот му е во слободен пат и затоа избегнува лидерско соочување со претседателот на ВМРО-ДПМН, господин Христијан Мицковски. На секое соочување јавноста има прилика да види колку е Заев инфериорен или пак да чуе некоја негова нова лага. Дали сега, на 12 април, кога ќе ги изгуби изборите, ќе си поднесе оставка? И ако каже дека ќе си поднесе оставка, очекуваме еднаш барем овој пат, да си додржи до зборот и на тој начин да ослободи СДСМ, но и Република Македонија од своето штетно политичко действување. Дуи пак исто така, се пред самиот финиш на анализите и мињата кои ќе се најдат на изборните листи, но веќе познато е дека сами ќе го трчаат изборниот процес. Села и Гаши веќе ја формираа предизборната коалиција и ги привршуваат кандидатските листи. Листите, партиите и коалициите кои ќе учествуваат на изборите треба да ги достават најкасно до 12 март на полноги до Државната изборна комисија, откаде пак веќе информираа дека и БЕСА има свои представници во избирачките одбори, повикувајќи се на резултатите од минатите избори, откако ова прашање го отворија токму од Алијансата за албанците.